Вработените од Штипскиот универзитет Гоце Делчев денеска на учениците во Државното средно училиште за специјално образование и воспитание Искра им ги донираа собраните средства за лична хигиена. Дијана Насева од Центарот за односи со јавност вели дека хуманитарната акција Мала радост ја реализираат веќе втора година по ред. Многу студенти, многу вработени се одзваа на акцијата и донираа средства за лична хигиена. На сите кампуси на универзитетот, исто така и во дисперзираните центри на УГД, собиравме средства за лична хигиена, при што горди сме на тоа што дечињата во предновогодишниот период ќе бидат израдувани од УГД со донации, кои што нема да застанат овде, бидејќи охрабрени од фактот дека нашите студенти и вработените на универзитетот, кој што е една голема институција во Штип, можат и сакаат да донираат, имаат големо срце, ние ќе продолжиме во таков дух хуманитарен да собираме средства. Директорот на училиштето Искра, Маријан Арсов, се заблагодари на големата донација од студентите и вработените на универзитетот, а пакетите со средства за лична хигиена на учениците ќе им бидат врачени на почетокот на второто полугодие. Поради грипот, над 90% од учениците отсуствуваат од настава, а останати се само двајца ученика кои ги примија донациите. Како информација, во училиштето голем дел од учениците се болни од грип, знаете дека е сезона на грип и заради тоа голем дел од нив веќе се заминати дома. Меѓутоа, службите на училиштето уредно ќе ја примат донацијата и уредно ќе ја поделат на почетокот од второто полугодие, кога учениците масовно ќе се вратат во училишните клупи. Арсов истакна дека донацијата за учениците значи многу, бидејќи во оваа училиште, во кое има интернат, се едуцираат средношколци со посебни потреби, кои пред се потекнуваат од социјално ранливи семејства и од руралните средини од Источна и Југоисточна Македонија. Се надева дека и другите македонски компании ќе го следат примерот и ќе донираат за учениците во училиштето Искра.